Треба да се дознае што точно се случило и тоа да не се повтори. И да, секако, порано или подоцна во собранието ќе биде направена анкетната, ќе бидат донесени заклучоците, но одговорите за одговорноста треба да дојдат од правосудството, од судските и органите на прогонот. Тоа е што го чекаме сите. Ниту бегаме од дебата за Кочани, ниту бегаме од мерките кои што се прават за... Тоа е навистина шок и траума што целиот град ја преживеа. Цела држава. Исто така, цела држава, апсолутно се сложувам. Но имаме и посветеност на периодот после трагедијата, но имаме исто така сега посветеност и на серија на проекти кои се одвиваат и во градот. И треба да се дискутира, но најважно е да имаме завршница. Не смееме да бидеме сведоци на уште еден случај каде што нема да имаме кривец со име и со презиме.